Почитувани граѓани, грижата за децата е грижа за нашата иднина, иднината на сегашните и идните генерации. Затоа, секој влог во младината е влог за подобро утре, влог за младина со визија. Токму во тој правец е изградбата на целосно ново основно училиште во Обштина Студеничани, населено место Љубош. По долгогодишниот напор што го правеше нашата обштинска организација, владата предводена од СДСМ и Зоран Заев, обезбеди средства за реализација на овој проект во нашата општина, кој е од исклучително значење за нашите сограѓани. Ово училиште ќе биде опремено со најсовремени стандарди, со 8 училници, 4 кабинети, лифт за деца со посебни потреби, голема аула за одржување на приредби и манифестации, под целосен видеонадзор. Училиштето е обложено со термичко-изолациона фасада и собствено падно грејење, како и собствен паркинг плац. Капацитетот на училиштето е 250 ученици во една смена, а целокупната инвестиција е вредна 60 милиони денари. Почитувани, вложуваме, градиме, се грижиме. Дури и во време на оваа криза со глобална пандемија на COVID-19, инвестициите во инфраструктурата продолжуваат. Нема да застанеме тука. Вложуваме во училиштата, затоа што секое дете заслужува шанса за правилен, образовно воспитен развој. Знаеме дека можеме, уште повеќе и уште подобро.